едно кафе, ги ми даде градоначалникот да влеземе да чекам. Да? Да, ајде. Е, имаме ние кафе, не ти излезем. Не, не. Е, па, беше тука, не ќе да изпочека, не ќе да кафе, не ќе да разбија се, правите. Ето ти? Автокоманда живе, доградежен факултет, подградежен до тука. Некојаш може да биде и на кај Соборна. Сега утре дали можам со осмица се прекачам, така да биде до тука на Илинденска. Маше гужва во автобус? Не, нормално. Вашата кола, Мерцедес, тука шоферот ви е дојден со кола? Не, тој мислам дека оставише на колата. Не, ја видовме тука како доаѓа са бајда колата. Може би, сега ќе остави колата. Нема да ево си. И си мислите да е сумнат. Но вашето... Може да примите на едно кафе, вака граѓани беше дојдовме. Може, да може. Да направите едно кафе да поразговарам. Може, може, само да видам како ми е распоредав. Ќе имате време. Ќе ме молам, да, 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 зашто да не. Не, ќе најдеме време, само да ви кажам во колку. Како? Зошто многу луѓе? Зошто многу луѓе? Бидејќи граѓани се сметаат дека треба да направите повеќе отколку тоа што го направивте до сега. Се дискутираме. Да, секој си има надлежности со ова на закон. Добро, меѓутоа, само вие тоа. Случајно сме тука кај градскиот татко. Чекај, само дозволете, да, дозволете само. Сега имам во 10 со фирмите што се изведуваше, ако може за 15 минути, ако не заврши со станокот, до 10 имам нов состанок. Ми може да ја приемам на 10-15 минути. Ако... Може ова неофицијално да се да, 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 можеме, можеме. Можеме, влезете, да, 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 влезете од овде ќе ви кажат. Па, па ја не би да влеземе, ја би тука на улица, бидејќи сметам дека... Ајде, да, нема да на улица сега да разговарам. Погоди. Може да влеземе неофицијално да. Кафе, може да спија. За 20 минути? Ајде, ајде. Пред, пред тие од 10 фирмите да влезат? Да, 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 ајде, дечки, ајде. Еве ги Миша и Јане, ајде. Ајде сега ќе бидеме да поразговараме што ни е проблемот и така натаму. Вака му ги изложивме наш на градоначалникот Коси Трајановски, нашата загриженост, револтираност и нашот политички став дека мерките кои што тој ги презема во врска со заведувањето, кое е екстремно и катастрофално и огромен проблем за градот, дека едноставно не се доволни, дека не прави доволно за да го реши проблемот, дека тоа прашање е далеко од неговите приоритети, што се гледа и преку буџетот на градот Скопје и преку активностите кои што ги презема градоначалникот, и дека сметаме дека тој мора да се потруди многу, многу, многу повеќе за да го реши проблемот и да го доведе до едно прифатливо. Во една прифатлива состојба. Тој релативно очекуван на наша страна и одговори дека ги прави сите работи што се во неговата надлежност. И не му одговоривме кај тоа го сметаме за... Да, за недоволно и како што до сега често го прават институциите за префрлање на само на одговорност од една друга институција. А проблемот кој што сме сите сведоци останува. Луѓето што умираат секоја година повторно умираат. И дека тоа е главната насока каде што мора да се делува многу, многу, многу посвено за да се спречи. Да се спречи на случај на луѓе кои што ви се по цела зима во болници за белодробни заболувања, за да не се случува да се ги носите близките на хемотерапии поради рак на бели тропови и други случаи. Дадовме неколку алтернативи во насока на тоа да покаже дека има интерес да гради некаква доверба и соработка со граѓаните, со граѓанскиот сектор, со експертите и така натаму, бидејќи очигледно дека според јас мислам дека градот
според начинот на кој што се со, справува со проблемот, едноставно нема знаење и нема решителност, нема волја да го реши проблемот. За сите тие работи, ако има волја во градот, ќе најди поддршка во општеството. И меѓу експертите, и меѓу граѓаните, и меѓу граѓанските организации, од кои многу има, многумина имаат некакво знаење кој што може да го споделат и може да придонесат во процесот. Меѓутоа, затоа прво градот мора да се отвори и да покаже некаква добра волја преку тоа што јас му предложив да престане ги потпишува оние решенија за сечење на дрва во центарот или во областите на градот, каде што тоа ќе придонесе за зголемување на загадувањето, како што сметам дека придонесе огромната сеча на зелени површини во центарот на Скопје, например, околу Плоштадот, кај Бристол и на многу други локации. Ректорат, да. Подигнувањето на границата на градбите се повисоко на водно, со што се уништува повторно зеленилото. Му предложивме во знак на волја да соработува, да се заложи ГТЦ, наместо да се барикизира, како што е планот на владата, да се изгради кровна градина на постоечкиот објект, ГТЦ, без да се преземе другиот тимлак. Тоа ќе се зголеми таа нека зелена површина, која што може да го впива загадувањето. Моите сограѓани се така упревожени на градоначалникот, повеќе се вложи околу грејењето на агрегарите, кој се смета како еден голем извор за загадување. Исто така, повеќе да се насочи кон намалувањето на сообраќајот, што е, например, спротивно на политиката кој што град до сега водеше преку проширување на улици, преку изградба на катни гаражи, врз зелени површини, со тоа само се промовираше се поголемо користење на автомобили. Така што, од тој аспект сметам дека джабе градоначалникот сега нуди бесплатен превоз со автобуси, кога целата политика со години се базира на зголемување на сообраќајот и на бројот на возила во град. Се на се, сметаме се уште дека градоначалникот не прави доволно, не се вклучува себе си доволно во решавање на овој проблем. Ви ветел нешто градоначалникот дека ќе направи некој други чекај? Нема некој. Долгорочно. Градоначалникот сметаше дека во голем дел си го остварува своите надлежности и законските обврски. И нема да превземе нешто другаме. Побаравме поширока дебата, значи да се отвори поширока дебата помеѓу граѓаните и граѓанските институции и државните органи околу ова, за да изнајдеме добри решенија и дека ова треба да премине да се донесе на стратегија која на долг рок ќе адресира ова прашање, затоа што ние ништо не правиме со популистични кратки мерки кои што нели како е ова со автобусите сега што е многу слично. Така да треба сите заедно да поработиме и еден апел до граѓаните да до сите нас дека сите сме, сите го дишаме истиот воздух и дека сите треба да придонесаме кон решавање на ова. Не можеме да чекаме некој друг да ни го реши проблемот. Значи сите треба, дали да возиме точак, дали да идеме со автобус, да користиме јавен превоз, да внимаваме, сега знам дека економските можности зависат многу и за грејењето, меѓутоа мораме да тргнеме сами од себе. Значи средбата немаше некој резултат кој ќе ова мислам дека е само една почетна иницијатива и мислам дека ги апелирала не само еве вака денеска ние се собравме четворица добронамерници, верувам дека истата идеја делат и другите наши сограѓани кои што живеат во 1200 ПМ частички. Нивните деца исто и ја првин тргнувам дека сум родител и дека треба да сторам нешто и ова нека биде само еден прв чекор дека треба да се направи нешто. Значи граѓаните треба да бидат посвесни и да вршат повеќе притисок врз институциите дека треба нешто да се направи. Ова што се прави и како не е доволно. Очекувате ли дека ќе продолжи соработката со градоначалникот или? Немам што да кажам телефон. Ако има добра волја од страна на градот, што сега, например, не било случај, градот не се покажа како отворена институција за граѓанско обштество, има вклучува својата работа. Ако покажеш добра волја, мислам дека и ние како граѓани, и многу организации, граѓански сдруженија и така натаму, ќе се вклучат во работа. И мислам дека, извини само да додам, мислам дека не можеме да очекуваме само добра волја, доколку ние сме во волку мал број. Мислам дека треба се поголем број на граѓани да се вклучат, да го покажеме нашето незадоволство, да превземеме некаква акција, тогаш ниту градоначалникот, ниту било која институција нас не може да не игнорира. Значи тоа се покажало како успешно и до сега и мислам дека тоа е единствениот излез, затоа што се додека сме во помал број, со нас ке
нели, кидемо една институција, кидемо и друга и тоа нема да, значи треба сите да придонесаме кон тоа и тогаш нема да може никој да не игнорира. Да, и градоначалникот на крајот на криштата е граѓанин и ако тој не е задоволен и ако некој друг му пречи во неговата работа или ако мисли дека другите општини можат да направат нешто повеќе или предпријатијата кои што порано беа јавни предпријатија сега се приватизирани, можат, тоест недоволно се премногу скапи, на пример грејењето тоа е премногу скапо. Тоа исто така може да го адресира јавно тој проблем, затоа што градоначалникот е граѓанин и не е доволно само да се водите по вашите надлежности, можете и да се буните. И ако сте градоначалник, можете да ги повикате граѓаните да се бунат во своите општини ако во, не знам, во аеродром се дише воздух загаден над дозволеното, во центар, во Карпош, во сите општини може да ги повика граѓаните, може да ги повика граѓаните да излезат пред владените институции кои што недоволно го адресираат овој проблем, затоа што не е само кога сте избран на функција, не е доволно само да кажете јас го правам тоа што за што сум заложен. Вие, особено ако имате политичка функција, како што е и градоначалничката, имате должности да мобилизирате.